imate v predvid, ovaj fakt deka nemaše parking pratenicite za kasnije, bi deke nemale karde da se parkirate, ova treba da regulirate, za da im ovozmožite na site pratenici da imat možnost da se parkirat. Da se parkirat. Вие се оправдувате дека пратениците дошле во 3.15 и нема лекај да се паркират. Дојдете еден час порано. Мене ова не ме интересира. Вие сте должни да дојдете на време. А за паузата... Ако треба да одете на ручек, може да... Ручате дома, јас немам должност овдека да обезбедам ручек. На работен однос сте во собранието, работниот однос сте го побарале од граѓаните. Во 16 часот и 30 минути продолжуваме со работа.